Почитувани представници на медиумите, дами и господа, добар ден. На синоќешната седница на Централниот одбор во проширен состав, на која учествува и пратениците од редот на СДСМ, актуелните градоначалници и кандидатите за градоначалници, како и председателите на сите општински организации на партијата, едногласно се донесоа следните заклучоци. На 24 декември, владата и парламентарното мнозинство на најдиректен начин го прекршија Уставот, законот и деловникот за работа на Собранието. Буџетот беше донесен во нелегална процедура и по 1 јануари народните пари од страна на оваа власт се трошат на незаконит, криминален начин. Власта со примена на грубо полициско насилство ги исфрли од парламентот опозицијските пратеници и представниците на медиумите. Со ваквите постапки на власта, Македонија дефинитивно повеќе не е ниту правна држава, ниту парламентарна демократија, туку партиско-полициска држава со тоталитарна режимска власт. Со случувањата во црниот понеделник, Собранието на Република Македонија во овој и ваков состав неповратно го изгуби легитимитетот на демократска институција и репрезент на волјата на граѓаните. Таквиот легитимитет, кој е неопходен за нормално функционирање на парламентарната демократија, може да го возобнови само народот на слободни, фер и демократски парламентарни избори. Пратениците на Социјалдемократскиот сојуз и на коалицијата Сојуз за иднината во овој состав на Собранието повеќе нема да учествуваат, освен и исклучиво во ситуација на реализација на политички договор за исполнување на неопходните предуслови и распишување на фер и демократски предвремени парламентарни избори. Во создадените услови, предизвикот со кој се соочува Република Македонија е од суштински карактер за еднината на земјата. Неопходно е враќање на уставноста и законитоста, повторно воспоставување на принципите на правната држава, возобновување на срушените столбови на слободата и демократијата, одново создавање на изгубената доверба во институциите на државата. Без остварување на овие цели, нема надеж за политичка стабилност, за економски напредок, за успешна борба против сиромаштијата и невработеноста, за наше интегрирање во НАТО и Европската Унија. Карактерот на овие проблеми е таков што тие единствено може да се решат само со одржување на парламентарни избори и добивање на централна власт со нов демократски легитимитет. Одржувањето само на локални избори во вакви околности само би ги продлабочило овие проблеми и би ја зголемило политичката нестабилност во земјата, и тоа од неколку причини. Прво, оваа власт нема кредибилитет да организира фер и демократски локални избори. Ако пред очите на целата јавност беше подготвена да тепа избрани пратеници, и тоа сред парламент, што ли може да се очекува да им прави на кандидати за градоначалници и советници во предизборната кампања? Второ, одржувањето само на локални избори, власта би го искористила да создава привид на нормалност, односно како алиби дека во земјата не постои проблем со кршење на Уставот и законите и газење врз основните принципи на демократијата. И трето, со свое учество само на локални избори, организирани од оваа власт и во вакви околности во земјата, Социјалдемократскиот сојуз би станала соучесник во дополнителното етаблирање на партиско-полициската држава и легитимирање на оваа тоталитарна власт. Од тука ставот на Социјалдемократскиот сојуз во една реченица е: локални избори само заедно со парламентарни, а парламентарни избори само ако се фер и демократски. Кои се условите за фер и демократски избори? Тие да бидат организирани и спроведени од влада со кредибилитет и легитимитет
добиен со консенсуална поддршка од сите релевантни партии застапени во парламентот. Нејзиниот мандат ќе трае само во периодот од распишување до завршување на изборите и нејзината единствена задача е објективно и законско спроведување на изборниот процес. Посебно е важно клучните ресори и институции за изборите да бидат раководени од личности кои со својот личен кредибилитет ќе гарантираат објективност. Тоа се Министерот за правда, Министерот за внатрешни работи, Министерот за финансии и директорот на јавниот сервис Македонска радиотелевизија. И, дополнително, измени на изборниот закон за целосно вградување на препораките на ОПСЕ и ОДИХР и целосно прочистување на избирачкиот список. Ова се нашите позиции и услови, ова е нашиот предлог за излез од длабоката политичка и институционална криза во која е доведена Република Македонија со политиките и постапките на актуелната власт. За остварување и операционализирање на овој план, подготвени сме да отпочнеме разговори веднаш и во било кој формат со владеачките и останатите опозициони партии застапени во Собранието на Република Македонија. Доколку овие предлози бидат одбиени, ние нашата битка за слободата и демократијата, за правната држава и еднината на земјава, ќе ја продолжиме да ја водиме со методите на улична демократија и сите видови на граѓански отпор се до остварување на овие цели. Целокупната одговорност за било каков обид да се организираат било какви нелегитимни избори и со тоа за понатамошно политичко дестабилизирање на земјата ќе ја сноси актуелната власт. Ви благодарам, доколку има прашања ви стојам на располагање. Повелете. Немаме во предвид конкретни личности, таквите личности треба да се најдат низ политички преговори. Верувам дека во Македонија има 4 луѓе за кои што сите ќе застанеме и сите ќе веруваме дека објективно ќе го спроведуваат изборниот процес. Повелете. Овие ваши барања, освен преку медиумите ги упатите и писмено до владата или само се решаваат? Не е спорно, ќе ги упатиме и до владата, и до владеачките партии, и до сите останати партии, ама јас сум сигурен дека тие веќе од ноќеска ги имаат. По разни канали. Што очекувате, господин? Не знам ја што ќе се реши да прави Груевски, што ќе се реша да прават владеачките партии. Она што го знам е кои се нашите ставови и како ние ќе действуваме. Имаше многу шпекулации деновиве дека имате разногласие во вашите редови, дека градоначалниците кои што учествуваат на сигурна победа се против бојкот за избор, би сакале да учествуваат. Ми интересира ваш коментар, колку е точно и дали има таква власт? На, како што споменав преска, синоќешната седница учествува и актуелните градоначалници и кандидатите за градоначалници. Се водеше сериозна дебата, ние сме одговорна политичка партија, одлуката која што вчера се донесе е важна, се ставија на маса сите аргументи плюс и минус, се одмери и на крајот се пристапи кон одлучување. Како што споменав, овие заклучоци се донесени едногласно, без ниту еден глас против, без ниту еден глас воздржан. Мислам дека тоа кажува се.